Добар ден на сите, добро дојдовте во Република Северна Македонија, за тие кои што се гости, почитуван премиер, господин Зоран Заев, почитуван министер за економија, господин Крешник Бектеши, почитуван амбасадор на Република Германија во нашата држава, Ваша екселенцијо Томас Геберихт, почитуван извршен директор на групацијата Гересхаймер, почитуван Дитмар Зимсен, почитуван и пријател господин Оливер Бргал, директор за глобални операции во Гересхаймер. Ми представува особена чест и задоволство кога една операција која што ја почнавме од прилика пред 2 години ќе се заврши на овој начин, со една убава градба, каква што ја гледаме овде околу нас. Денеска беше замислено да имаме камен темелник, ама ние сме на половина изградба од фабрика, што само покажува за сериозноста на инвеститорот и за начинот и пристапот кој што тие го имаат во нивната инвестиција. Ке кажам неколку збора за компанијата, бидејќи собствениците, односно и директорите беа скромни и тие не кажаа за нивната компанија, тоа јас ке го направам. Тоа е компанија која што функционира многу години, основана 1864 година, има 40 фабрики во 15 држави и 4 континенти, во Европа, Азија, во Северна и Јужна Америка, вработува над 10.000 вработени и има промет од 1,4 милијарди евра. Тоа е компанија за респект, таква каква што нас ни треба во нашата држава. Тоа е компанија која што нема трудоинтензивни работни места, него тоа е компанија која што има капитал интензивни инвестиции. Тоа е компанија која што произведува за фармацеутската индустрија, за индустријата која што е практично за здравјето на луѓето и тие се оние кои што произведуваат амбалажа, но не обична амбалажа, него специфична, она што ние го знаеме како пенкала за инсулин, инхалатори, значи најспецифичните типови на амбалажа за фармацијата и, како што кажа извршниот директор, тука компромис и алтернатива со квалитетот нема, бидејќи од тоа зависат човечки животи. Компанијата е практично лидер, еден од лидер компаниите во оваа област и работи за најголемите фармацеутски компании. Работи за AstraZeneca, за Roche, за Novo Nordisk и таквите производи кои што тука ќе се произведуваат, ќе завршат на пазарот во целиот свет. Мене задоволството ми е посебно големо што бев присутен, односно бев активен и учесник во целото време на креирање на оваа инвестиција, од првите разговори со господинот Оливер кога дојде во нашата држава, па се до, завршување се надевам брзо на инвестицијата и пуштање на фабриката во погон и можам да кажам дека беше задоволство да се соработува со една така професионална компанија. Ние и понатаму како влада ќе искажеме нашата посветеност дека ќе помогнеме во сите чекори, а јас ја користам приликата и да се заблагодарам за убавите зборови кои што тој ги кажа за нашата соработка. Ќе бидеме посветени во сите чекори на нивната инвестиција и понатаму во нивното функционирање во нашата држава. Ме радува што од сите места и земји кои што тие ги анализираа каде да ја направат инвестицијата, а тој веќе кажа дека тоа беа Албанија, Србија, Романија и други држави во околината, тие одбраа точно тоа да го направат во Република Северна Македонија. Тоа за нас представува посебна гордост, но представува истовремено и обврска. Јас лично посетив нивна фабрика во Чешка. Таа беше нешто што јас како човек од индустријата, а сум видел многу фабрики, нешто најсовршено што сум можел да видам во делот на техниката и технологијата и горд сум и среќен што точно таква фабрика ќе имаме во нашата држава. На крај само би сакал да кажам дека не може да се замени ни една политичка функција, ни моќ, ни слава за задоволството кое што јас лично како човек го чувствувам кога ќе се најдам на место каде што се гради фабрика. Тоа ми исполнува повеќе од се претходно кажано. Ви благодарам уште еднаш што сте во нашата држава, ви посакувам до крај да ја завршите инвестицијата успешно и да имате многу профит во оваа компанија и да инвестирате онака како што кажавте во следните фази во ова земјиште кое што го земавте позади нас и да вашата инвестиција донесе стотици милиони евра инвестиција во нашата држава. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам се најдобро.